silno. A moju život Раца е дипломата која што не направи сите горди македонци и не направи сите да се чувствуваме среќни со успехот кој што го постигна лицата со Даунов синдром на светското првенство во Келце, Полска, се вратија со прво место во хип-хоп. Верувам дека не постои некој кој што досега не слушнал за овој навистина голем успех на Dancers United. Девојката и момците кои што секако заедно собраа храброст, сила, има навистина многу љубов да ја споделат и да формираат група за децата со Даунов синдром, а тие да возвратат со еден навистина ваков огромен успех кој што потено сите ние го очекувавме и го посакувавме, но еве се случи на последното светско првенство во Келце, Полска. Ова утро во студиото имам одговорните и заслужните за оваа победа и за оваа група која што верувам и понатаму ќе продолжи да функционира и ќе број поголем број на членови кои што ќе посакаат да танцуваат и да направат повторно еден ваков убав успех за нив и за Македонија. Во Dancers United ова утро во студиото Сара Кочан, која што е ментор на групата и собственик на ова студио и еден од иницијаторите за формирањето на оваа група. Добро утро. Добро утро, Сања. Благодарам на многу убавата најава. И тренерот кој што секако со многу љубов работеше исто како и сите впрочем во Dancers United, Виолета Балшевска. Добро утро, Сања. Ви честитам уште еднаш еве вака телевизиски пред јавноста за овој навистина голем и значаен успех за сите нас, пред се ќе кажам, да покажеме дека и ние всушност можеме да бидеме општество кое што ќе се грижи за лицата кои што имаат посебни потреби. Да, значи све убаво се кажавте, све не најавивте. Во Полска во Келце минатата недела имаше многу еуфорија. Значи дечките покажаа дека навистина можат со многу труд и кога им е дадено, која им е дадена довербата пред се и која им е дадена можноста да се покажат и докажат дека тие ни возвраќаат на таа доверба. Значи мако трпен беше патот да стигнеме до првото место, мислам првото место е само као шлак на тортата. Пред 5 години јас и Нирмин, мојот сопруг, го основавме танцовото студио Dancers United и тогаш и започнавме месец дена од кога го основавме, започнавме и со групата со Даунов синдром. И воопшто не ни беше идејата дека денес, како веќе полниме 5 години, која ни е некој роден ден од започнување на групата, дека ќе стигнеме до нешто вакво, дека ќе бидат они светски шампиони, дека цел свет ќе ги знае и ќе бидат толку популарни, секаде, не само кај нас. Започнавме со идејата да имаме некоја мала група која што ќе биде обштествено одговорна, која што ќе ги инклузира некои загрозени обштествени групи и ќе направи нашиот клуб да биде отворен за сите и ќе не направи нас похумани. Пред се, ние добиваме многу повеќе како личности од нив, него они што добиваат од нас. Нивната среќа, нивната искреност не прави нас многу подобри луѓе, не само нас како собственици на клубот или тренерот, туку сите останати членови во нашето студио. Така да пред 5 години започнавме така со една група, сеока не видовме дека они на вистина даваат повеќе од тоа што ние го бараме. На почетокот ја ги работев групите, работеа латино, потоа видовме дека постои надпревар во нашата матична федерација IDO, дека постои и паратанц категорија и пред 2 години нешто вике инструктор кај нас веќе 3 години, можда и 4 вики, поправиме ако грешам, па можда и 4 години инструктор на нашите хип-хоп групи и видовме дека постои надпревар 2016 година за хип-хоп, за паратанц категорија. Ние си ги имавме танчерите, ја имавме инструкторката, седнавме, рековме, вики, дали ќе правиме група, пробавме, ајде да пробаме, и го освоивме 6-то место во Грац. Наредната година, 2017, го освоја 3-то место во Копенхаген. За во мај во Дженова дојдеме до нов предизвик со шоуденс.
излезе дека оваа година ќе направиме малку нешто поинакво на Европското првенство од Федерацијата не кажа, за да пробаме нешто ново, ќе имаме и шоуденс и ќе имаме и латино групи. Латино беше многу лесно, затоа што они веќе имаа учено латино. Игра сола, игра во пар, каде што се второ место солистите, прво место ни се парот Ана и Цако. И седнавме со Вики, Вики, дали ке правиме шоуденс група? Вики се запати на тој голем залак и резултатот е тој дека се европски шампиони и ова е сега новава. Ова е врвот, секако, ова што кажавте вие. Ова е врвот, каде што се светски шампиони во тоа што се они стручни. Да, во текот на разговорот, секако, ќе ги побарам од колегите од режијата и инсертите да погледнеме како изгледаше дел од еуфоријата, фотографии, секако, од самите учесници на светското првенство и оваа прекрасна група која што, ете, веќе неколку години успешно функционира во рамки на студиото Dancers United. Вики, верувам дека посебна чест и задоволство е да се работи со овие деца кои што неизмерно даваат многу љубов и сакаат да ја примат истата таа љубов и токму поради таа чиста енергија која што имаат, успеваш да постигнеш и вакви резултати работејќи со нив. Да, точно, навистина, мене ми е многу задоволство што Сара мене ми предложи како прво и морам да признам дека навистина беше предизвик за мене. Сара, ако се сеќаваш, беше предизвик. И како за мене, така сметам и за дечките, бидејќи со хип-хопот се уште се нема запознаено. И сепак ова е работа која што нели бара многу љубов. Бара многу љубов да се даде, да се возврати. И мислам дека успеавме заедно. Да, беше, како што кажа и самата предизвик. Да. Како ти реагираа на првите основи? Што е тоа што сакаа најповеќе да го практикуваат за време на тренинзите? Што им беше најинтересно? Какви беа почетоците? Имаше ли чувството дека може би стварно така ќе напредуваат за куз временски период? Па, имам чувство, тие беа многу решителни на почетокот. Имаме, нели, секако и многу дружење, но тие се многу решителни, многу упорни во својата работа и дури на почетокот, уште кога започнавме, нели, добивме информација дека постои светско првенство, тие беа решени дека мора да го земат првото место. Нели, секако, така беше. Полека, чекор по чекор, стигнавме таму кај што сме. Да. Како беше реакцијата од родителите кога слушна дека ќе постои една ваква група, ќе се формира? Веројатно дека тие први беа кои што се интересираа за начинот на тренинзи, на подготовките, што нивните деца ќе добијат, колку ќе бидат таму згрижени, дали ќе добијат потребната љубов, нега и внимание кое што имаат дома? Па ќе кажам, све од идејата како све започна до денес, све е тоа променето. Самите родители на почетокот им беше драго дека ќе се случува нешто за нивните деца, нешто дополнително, нешто ново. Еве ги дечките. Ова е после прогласувањето, може да ги коментираме ние. Да. Ова е после прогласувањето каде што они се славе и додека други групи се играа во позадина, мислам на сцена. Они се танцуваа. Таа е таа еуфорија која што таму ја доживеавте и со која што се уште живеете. Се уште трае. Се уште не трае. Дали со нив беа и родителите или сами? Да, беа со придружба. Како што кажав, они на почеток беа многу среќни што има нешто ново каде што ќе можат да ги носат децата. Ограничени сме со активности, ограничени се не се со проекти. Проекти има, меѓутоа тие проекти сите траат месец, два, три. На нив им недостасува некоја рутина и мислам дека таа рутина што ние ја тираме 5 години доведе до ваков резултат. Затоа што они 5 години константно се соочуваат со танцот и со нови предизвици, нови тренери, нови инструктори, ние се трудиме да им измешаме танци. Значи, како што кажа, во изминативе 2 години учеа хип-хоп и шоуданс, а предходно 3 години латино. И самите родители беа пресредни, супер. Јас им реков, јас луѓе вие сте им родители, јас не знам како треба да работам со нив, не знам што да очекувам, немам ништо да ви ветам. Едноставно, јас и Нирмин одлучивме дека сакаме да пробаме нешто, да направиме нешто ново, како ќе иде и каде ќе иде, ете, ќе видиме. И како што почнавме, јас навистина видов во овие деца дека они слушаат, дека они можат и многу пати ќе им дојдам на родителите, ќе им речам имаме сега настап таму и таму, ќе идеме. И они ќе ме седнат на страна Сара. Значи, вака ти кажеме, не мора да бидеш под притисок, не мора да идат таму да настапуваат. Доволно и ова. Доволно и ова. Јас бев така упорна за првото државно првенство, која, мислам, они не играа ни една година, ја викам сега, ќе идаме на државно првенство. Кидат, ќе се надпреваруваат,
ќе видиме што ќе се случи. Но така да, така постепено се случуваше 5 години. Они се сега мајки на светски шампиони, они се се пресретни и прегорди на нивните деца и секоја жвела дека е многу еуфорично као прво да се слуша македонска, па што веќе втор пат ја слушаме македонската химна со дечките на пиедестал. Као прво еуфорично е да се слуша македонската химна на било каков настан, или ние која го ја слушаме и на телевизија негде, па пак се возбудуваш, а не која си ги гледаш своите деца и дека таа химна е пуштена во чест на твоите деца. Да, тука е и наградата која што секаде сега со вас ја носите и верувам сите да се горди со овој... Много тешко се носи. Да. Много Но уште потешко се заслужи во секој Много случай. Много тешко се заслужи, да. Да, химната секако дека ќе ја побараме од режија, имаме и таму видео како гордо застана учесниците од Денсерс Юнайтед тоа освојувајќи го светското првенство. Сигурно сум дека сега е поголем и интересот. Може би и други родители кои што досега немале можност и не слушнале за оваа прилика за нивните деца кои што имаат Даунов синдром, па продолжуваат ли, доаѓаат ли да бараат, формирате ли нови групи, кака е понатаму иднината на децата со Даунов синдром? А групата не се состои само со лица со Даунов синдром, значи имаме и лица со други попречености, со ментални попречености. Меѓутоа групата е отворена за сите членови, за сите танчери. Сега веќе имаме неколку членови кои што ќе започнуваат, штом започнаме со часови, а пошто сега се ангажирани дечкиве со некои други активности. Нели кажавме сега се звезди, па треба да одговорат на тоа барање на јавноста. Меѓутоа имаме веќе заинтересирани, отворена е групата за сите. Лицата во групата танчерите се сите возрастни и полнолетни. Сега имаме група за возрастни, тоа е за полнолетни лица. Се надевам дека ќе има интерес, кај што кај можеме да имаме и дечиња. Меѓутоа пак ја кажам, во Денсерс Юнайтед имаме и други групи, имаме хип-хоп, латино и балет, како и фитнес програми. И во нашите детски групи, во нашите редовни програми, во скоро секоја од групите имаме лица со попреченост и отворени се вратите за сите. Значи, нема дискриминација, се трудиме да ги инклузираме сите лица и во постоечките групи, не само како во заседна група. Тоа е затоа што сме сите еднакви, сите сме исти и убавината е во различностите кои што ги имаме. Вие тоа така го прифаќате и така го живеете секој ден заедно со сите овие лица кои што сакаат да бидат дел од Денсерс Юнайтед. Еве го настапот на светското првенство. Вики, ќе ни кажеш како одлучувавте за тоа со која песна ќе настапите, со која точка имаш или може би барање од нивна страна? Вака конкретно, ваа категорија... Мала група хип-хоп се игра на музика на организатор. Значи, ние не знаеме која песна ќе ја пуштат, треба само да го следиме ритамот. А кореографијата е предходно правена, нели? Да, е, да, и да нашите така. Златни деца. Кој што... Сребр. За нас е златни. Сте утнале бојата на костимите ова година. Плано костим беа трето место во Копенхаген. Се рековме нема носат злато за да бидат златни. Да. И току така се вратија? Да, се вратија со златен медал. Колку време се подготвувавте еве и самиот овој настап, каква беше вашата улога како тренер? Конкретно за овој настап се спремавме од прилика месец и пол, но меѓутоа морам да кажам дека веќе некое може би подолго време се спремаме за светското првенство, нели за првото место, и да напоменам дека дечките воопшто немаат направено никаква пауза. Значи не паузираат со часовите, тие се многу упорни и знаат кај сакаат да стигнат. Колку често тренирате во текот на неделата? Колку често се гледате со нив? Па може би неколку пати во неделата, зависно нели од потребите, дали имаме некој престојен надпревар, настап. Тие се многу ангажирани, имаме стварно навистина многу настапи и надпревари. Да, можеме ли да ги споменеме момците и девојките кои што успеа и секако да ги поздравиме затоа што како што кажав ти самата се премногу ангажирани за да бидат ова утро дел од нашата емисија, ќе ги оставиме да се одморат затоа што навистина напорно беше сето ова за секој еден од нив. Ние ги видовме во вашата телевизија пред некој ден. Да. Ќе ги поздравиме секако девојчињата се Ана Бечарска, Моника Бисовска и Ена Митровска, а момците ни се Дарко Евтимовски, Александар Матовски Цако, Христијан Стојанов и Оливер Блажевски. Да. Тоа се седмурката која што
стигна до овој резултат. Да. Пополека со нив секако стануваате и како едно семејство. Навистина се сближувате не само со децата, туку и со нивните родители, со сите нивни приказни кои што ги имаат и верувам дека и за вас, како што кажавте, е мотив и ве прави вие да се чувствувате многу посрекно и пореализирано работејќи токму со една ваква ранлива категорија на граѓани. Самиот факт дека ние знаеме да седнеме сите на маса и да се испокараме и на крај да си отидат сите и да се изгушкаме, значи дека сме семејство. Што само со семејството можеш така да се испокараш и да се кушнеш на крај на целиот конфликт што го имаш. Значи, они се кај нас веќе 5 години, тоа се наши деца, тоа се наши членови, ние си ги водиме као професионална група, меѓутоа, они се навистина наши деца, као и сите деца во клубот. Ние си ги третираме како наши, затоа што го гледаме нивниот успех и нивниот развој. Секој дневно, од година во година. И веќе 5 години е многу долг период, они мене ме знаат и пред да бидаме во брак со Нирмини, пред јас да имам деца. На моментот како што, пошто имам јас две дечиња сега, да ги поздравим и Мите, Емилија и Луна, моментот јас кога станав мајка, они мене ми станаа многу поблиски, затоа што предпоставам нешто се случува кај жената која станува мајка. Така да да, ние сме едно големо и сретно семејство таму, кое што работи упорно и напорно на тешки предизвици за да стигнеме каде што сме. Ние сме ви навистина благодарни што ете како танцов клуб овозможувате вакво нешто за лицата со посебни потреби, да пред се чувствуваат и тие еднакви како и сите ние и да го покажат својот талент и сето тоа што го умеат. Верувам дека може би малко е потешко, но успехот кога еве вака ќе се освои навистина поголем и за вас верувам дека како тренер представува еден од може би најголемите успеси да, до сега. Да, навистина, значи ова е едно од моите лични најголеми достигнувања за кои што навистина сум пресрекна, исто како и дечките, и нели секако трудот секогаш се исплати. Да, трудот секогаш се исплати и срекните лица и задоволни кои што ете ги видовме во еуфоричниот настап по завршувањето, тоа никогаш и ништо не може да го замени. Се заборава целиот тој напор и целиот тој пат до Полска. Не беше така нели ни лесно ни едноставно да се стигне. Верувам дека дополнително да. Не беше ни толку лошо идењето до Полска. Имаме многу поддржувателе. Да, тоа сакам да завршам, дали има поддршка за сето ова што го правите, колку тука има олеснителна околност и на родителите на овие деца, на вас како танцов клуб? Значи, на почеток од првата година не беше многу тешка првиот надпревар, затоа што се уште луѓето не знаа кои сме, што сме, кои се дечкива. Меѓутоа сега станува пак ја кажам, недоволно, меѓутоа станува све полесно и полесно. Нашата цел идеја е да дечките еден ден стигнат и да заработуваат од оваа работа, затоа што не им е дадена можност да работат, нели, едноставно така, меѓутоа да можат да се заработуваат од ова. И овие ангажмани се поддржани од Министерството за култура, минатата година Министерството за труд и социјала. Има повеќе компании кои што не поддржуваат и на кои што навистина сум им благодарна, како финансиски, како со превоз, како со патики, костими, значи тоа е. Меѓутоа, сума сумарум на крајот се собираме и патот беше овој пат многу убав, затоа што имавме неколку паузи пропатни. Значи имавме една вечер во Будимпешта, шетавме две ноќи во Краков, шетавме на враќање во Братислава за на нив да им биде полагоден и поудобен. Затоа што немавме доволно средства за авионски карти, па да може да се отидат до таму и да се вратат, така да моравме да патуваме со автобус. И тоа беше супер. Таа дружба е исто еден многу убав дел на целото патување и и го краси тоа дело. Кој што... Можеме само да замислиме колку било интересно, колку било забавно на целото ова патување и на одењето, но особено на враќањето, кога се враќате со наградата. Одењето е еуфорично што ќе се случи, враќањето е еуфорично што се случи, како беше, значи, дечките си имаат нека реченица, нели се влече од европското, а се викаат леле дечки што направивме, и еден на друг се викаат цело време се гушкат леле дечки што направивме, нели стана популярна таа изјава. Да, Златко, и дечки во секој случај, убав и голем успех, имаше и други успеси на ова првенство, да не заборавиме, но сепак ова успеа да ги стави, за жал сите останати други успеси некако во сенка. Нашите надпреварувачи кои што беа во Полска од целата наша република успеа со други резултати успешни да се вратат назад. Имаше
репрезентација македонска, која што пак им заблагодарам на поддршката, затоа што немаше да биде таа еуфорија и таа емоција во сала, да не беа и публика, да не беше и публиката од танцовото студио Бреколек и од танцовото студио Ултра од Куманова. Имаше од таму танчери и да им честитам и на нив, на нивните, значи, многу добри резултати. На малата Мила Србиновска е трета место во светот. Така да, они беа таму, еуфорично беше, пола трибина беа со македонски знамења, се пееше македонската химна. Така да, многу, многу допринесува и они на целата еуфорија во сала. Да. Сега за крај, едно прашање. Очекувате ли овој успех да направи уште многу повеќе за лицата со посебни потреби во Македонија? Не само во вашиот клуб, не само во поглед на танцот, туку и на сите оние професии и работи кои што овие лица можат исто така успешно да ги завршуваат. Сметате ли дека ова ќе биде потики за другите здруженија и институции да ги отворат вратите за овие лица? Јас искрено се надевам дека ке, ова медиумско покритие нивно, дека ќе донесе до тоа да слушнат луѓето повеќе за нив, не као танчери, као светски шампиони, туку во друг поглед, дека ќе слушнат дека они навистина можат да постигнат, дека они навистина можат и да ги вклучат во нивните компании, затоа што кој им е дадена шансата. Мислам, јас морам да го пофалам тука Оливер Блажевски, он е танчер кој што веќе година дена или повеќе хонорарно, волонтерски работи во јавна соба како шанкер секоја недела, така да кој сака да го пие најубавото кафе на свет, во недела во јавна соба може да отида и да се напи од кафето на Оли. Цако и Александар Матовски и Христијан Стојанов ми се студенти на педагошки факултет. Цако има уште неколку испити. Дечките се... Можеме да го слушаме на радио. Може да го слушате на радио. Има своја радио емисија МОВ, која што исто 5 години функционира, започна заедно со танцот. Така да, дечките која им е дадена шансата и прилика, на вистина знаат да дадат и да покажат дека можат и да одговорат на сите барања кои што ги имаме. Јас ви се заблагодарувам од срце за љубовта која што вие им ја подадовте на сите овие лица и која што се уште им ја давате за сето овој успех кој што го донесавте во Македонија. Сигурен сум дека ќе имаме можности и прилики повторно да се видиме и со вас и со вашите 7 златни шампиони и се надеваме на уште многу успеси и многу награди и признанија и за вашиот танцов клуб, но и за оваа група на танчери токму кај вас. Благодарам. И Македонија навистина треба да биде горда на овој танчер. Да, ние сме многу горди, верувам дека сите оние кои што досега немаа можност да слушнат за овој успех, ова утро го